Воденешна анкета пред викенд, односно символично на овој велики петок, ќе ги запрашаме охријани дали знаат какви се јајцата на Фабреже. Станува збор за јајца, мошни декоративни, украсени со оригинални бисери и кристали и дијаманти, односно станува збор за кутија во која што внатре се чуваат јајца. Извинете да ве прашаме, дали знаете какви се јајцата на Фабреже? Ај, видите си го така. Благодарам. Знаете какви се јајцата на Фабреже? Благодарам. Како извини, не верувам. Дали знаете какви се јајцата на Фабреже? Французинете. А че не кажете вие за да научиме? Декоративни, значи со украси, со бисери, со дијаманти. Да, со дијаманти. Да, они со златни постолја. Да. Благодарам. Ај, видите си го јајцата на Фабреже. Фабреже, со Ф. А, не знам. Уред, благодарам. Дали знаете какви се јајцата на Фабреже? Не. Благодарим. Дали знаете како се јајцата на Фабреже? Руски се тоа јајца. Да? Благодарим. Да ви прашаме, дали знаете како се јајцата на Фабреже? На кого? На Фабреже. Ама ви прашаме, ми извинете, реко да ви прашаме. Ви вечко не редам. Па анкета е ова, значи? Анкета, ама ќе прашаш први дали така да не сниди. Добре. Ами не може така, ти прашаш, ви влијајте, че не пика. Ја дали се јарите да ме покажиш ти? Добро. Разбирате, ја не слобам да прашаш. Ај, видите си го така. Мене не ми е пасуста. И мене исто не ми е пасуста. Да? Не знае. Руски јајца украсни со бисери. Со златно постолје, сигурно имате видено. Не сме не сме видели досега. Да. Имате видено, обавезно на телевизија. Со златно постолје. Како да слушав ја нешто, ама не, точно не забележав на тика. Е тие се тие. Е може. Тие се може. Да, фала ви вас. Фабреже јајцата се всушност слични како вистинските великденски јајца, но се изработени со користење на скапоцени метали како злато, сребро, паладиум, исто така подосна украсени со користење на скапоцени камења како рубини, сафири, смарагди. Првото јајце било изработено во 1885 година, го изработил рускиот златар Карл Фабреже на барање на рускиот цар Александар III, кој што на својата сопруга Марија Феодоровна сакал за Великден да ѝ подари нешто посебно и скапоцено. Така настанала традицијата, значи, на овие Фабреже јајца, а од 1885 до 1917 година, според она што го знам, се изработени 68 јајца, од кои 54 само за колекцијата на рускиот цар Александар III. Секој јајце било украсено и представувало некој настан од руската историја. А најскапото јајце било изработено во 1913 година и го носи името Зимско јајце. Овие јајца Фабреже се прават и денеска, ги изработува правниот наследник на Фабреже, Виктор Мајер. Ај, видите си го така. Ај, видите си го така.